порака на Силјановска-Давкова по повод 8 април. Мицкоски, нема да има реконструкција на владата пред изборите. Алармантна загаденост, микропластика во реките. Кина против зголемувањето на царините од САД. Жените имаат поостар слух од мажите. Црногореци и македонци создадоа ајвар сензација во Лондон. Председателката Гордана Силјановска-Давкова упати честитка по повод 8 април, меѓународниот ден на ромите, во која изрази својата почит и благодарност за доприносот на ромската заедница во Република Македонија. Таа нагласи дека ромите во нашето општество имаат значајно место и дека нивната интеграција е клучна за понатамошниот развој на заедницата и државата. Според неа, потребни се поголеми напори и посветеност од сите нивоа на власт за решавање на проблемите на ромската популација, како што се образованието, здравството и социјалната заштита. Силјановска-Давкова ја истакна важноста на создавањето на еднакви можности за сите граѓани, без разлика на нивната етничка припадност. Таа потсети дека, иако има постигнато напредок во обезбедувањето на правата на ромите, заедницата се уште се соочува со предизвици во различни области, како што се дискриминацијата и недоволниот пристап до основни услуги. Председателката на ромската платформа ја повика јавноста да продолжи да работи на подобрување на условите за ромската популација, како и да ја поддржи нивната интеграција во сите сфери на општествениот живот. Премиерот Христијан Мицкоски увери дека нема да има реконструкција на владата пред локалните избори, нагласувајќи дека коалицијата е стабилна и сите партнери работат на подготовките за изборите. Тој ги смируваше шпекулациите за внатрешни превирања во коалицијата, истакнувајќи дека тековните дискусии се нормален дел од политичкиот процес. Со неговата изјава, премиерот се осврна и на потенцијалните разидувања во коалицијата, како и на позицијата на Алијансата за албанците, која изрази несогласувања во однос на стратегијата за настап на локалните избори. Мицкоски додаде дека сите коалициски партнери се обединети за успешен настап на изборите. Тој истакна дека целиот фокус е насочен кон понудата на квалитетни кандидати за градоначалници и општински советници и дека коалицијата останува единствена за овие цели. Според него, тековните разговори и можните несогласувања се само дел од процесот на внатрешни консултации кои имаат за цел да ги унапредат стратегии и да ја зајакнат позицијата на коалицијата пред изборите. Премиерот ја потенцираше важноста на политичката стабилност и продолжување на реформите во земјата, истакнувајќи дека коалицијата се залага за напредок во клучните области како што се економијата, образованието и здравството. Мицкоски додаде дека политичката сцена во земјата треба да остане конструктивна и позитивна, а сите политички чинители треба да работат за доброто на граѓаните. Научниците алармираат за високите нивоа на микропластика во 9 големи европски реки, според истражувањата објавени во The Journal of Environmental Science and Pollution Research. Истражувањето опфатило реки како Темза, Тибар, Рона, Сена, Рајна и други, при што во сите е забележано алармантно загадување со просечно 3 микропластични честички на метар кубен вода. Највисоки нивоа на микропластика се пронајдени во жолтата река, Јангце, Меконг, Ганг, Нил, Инд, Амур, Перл Ривер и Хаихе, кои се во земји со најголемо производство на пластика. Во реките Рона и Сена во Франција, брзиот проток резултира со 3000 односно 900 пластични честички кои минуваат секоја секунда. Ова истражување започнато во 2019 година вклучувало примероци од водата во утоките на различни реки, собрани од околу 40 научници од 10 лаборатории. Истражувањата откриваат дека микропластиката која се наоѓа во водата има потенцијално сериозни последици по екосистемите на реките и здравието на животните кои зависат од нив. Малите честички пластика се апсорбираат од различни водни организми и се пренесуваат низ целата храна на водните системи, создавајќи нови ризици за човечкото здравје. Потребни се итни акции на глобално ниво за решавање на проблемот со пластичниот отпад и неговото влијание врз природата. Научниците повикуваат на зголемени напори во намалувањето на пластичната употреба и подобро управување со отпадот, како и иновации во системите за прочистување на водите. Кинеското Министерство за трговија соопшти дека никогаш нема да ја прифати уценувачката природа на американскиот пристап и вети дека ќе се бори против новите царини до крај. Министерството ја нарече изјавата на американскиот председател Доналд Трамп за евентуално дополнително зголемување на царините за 50% на кинески производи грешка по грешка. Трамп се закани дека ќе воведе дополнителни 50% царини, а тие давачки заедно со царината за Кина што веќе ја најави, би можеле да достигнат 104%. Дополнителните царини ќе ги удвојат цените на стоките од Кина во САД. САД и Кина и натаму остануваат на спротивставени позиции, и покрај обидите за дијалог и евентуални преговори. И покрај загрозувањето на економските односи и продолжените закани од страна на САД, Пекинг останува решен да не се подложи на притисоците и инсистира на почитување на меѓународните економски принципи.
Аналитичарите сметаат дека оваа трговска напнатост би можела да има сериозни последици за глобалната економија и да продолжи да интензивира конкуренцијата помеѓу двете најголеми економии во светот. Секој што се сеќава на шепотењето на масата како дете, веројатно се сеќава и дека мајка им го прекорувала со добар слух, додека татко им мирно претурал по бифтекот и компирите. Според британските и француските научници, вистина е дека жените имаат поостар слух од мажите, а ова не е само впечаток, туку постојат научни докази кои го потврдуваат тоа. По тестирањето на околу 450 луѓе во 13 земји, тимот научници открил резултати кои покажуваат дека жените имаат амплитуда на слух што е околу 2 децибели почувствителна од мажите. Жените постојано покажуваат поголема чувствителност за 2 децибели во просек низ целиот фреквентен спектар тестиран кај сите популации, заклучил тимот во своето истражување објавено во списанието Scientific Reports. Вистина е дека женскиот слух може да биде до 6 килохерци поостар од машкиот кај некои популации, што докажува дека жените не само што имаат засилена кохлеарна чувствителност, туку и ги надминуваат мажите во други акустични тестови. Научниците истакнуваат дека жените имаат супериорна функција и во периферниот и во централниот аудитивен систем. Како што вели Тури Кинг од Универзитетот во Бат, бевме изненадени кога откривме дека жените имаат 2 децибели почувствителен слух во сите популации што ги измеривме, а тоа е причината за најголемиот дел од вариациите меѓу поединците. Надвор од разликите меѓу мажите и жените, тестовите покажале дека луѓето што живеат во шуми имаат највисока чувствителност на слух, додека планинските мажи поминале најлошо, а луѓето што живеат на големи надморски височини имаат најниска чувствителност на слух. Научниците откриле дека населението, околината и јазикот значително придонесуваат за варијации во слухот, во зависност од фактори како што се различни звучни пејзажи, нивоа на бучава и изложеност на загадување. Вистина е дека научниците се повеќе се заинтересирани за влијанието на животната средина врз нашата чувствителност на слух. Како што различни региони имаат своји специфични звучни пејзажи, така и луѓето што живеат во различни средини покажуваат различни способности за восприемање на звуци. Исто така, нивото на бучава во одредена област може да игра значајна улога во развојот на слухот. Например, оние што живеат во урбани области со високи нивоа на бучава можеби развиваат различни адаптации во слухот за да се справат со постојаната изложеност на нарушувања од надворешниот свет. Во исто време, истражувањата откриле дека не само нашето опкружување, туку и самите јазици што ги говориме, можат да имаат влијание на нашиот слух. Студиите покажале дека луѓето кои говорат јазици кои бараат фино разликување на звучни нијанси, како на пример тонски јазици, имаат подобра слухова чувствителност. Ова укажува на тоа дека нашите комуникацијски потреби и културни навики можат да влијаат на нашите перцепции на звук. Понатамошните истражувања на оваа тема може да ни помогнат да разбереме како да го зачуваме слухот и да го подобриме во различни услови. Како што се повеќе се истражуваат различни фактори кои влијаат на слухот, постои надеж дека во иднина ќе можеме да развиеме подобри начини за заштита и подобрување на слухот. Како и да разбереме како животната средина може да ја обликува нашата способност да чуваме звуци и да комуницираме. Филип Зечевик, англичанец со црногорски корени, одлучи да ја напушти својата сигурна работа и да се посвети на производство на ајвар во Лондон. Во соработка со македонци, тој започна бизнис кој брзо привлече внимание. Нивниот ајвар стана популарен меѓу локалното население, кое го препознава како автентичен балкански деликатес. Зечевик истакнува дека традиционалниот рецепт и квалитетните состојки се клучни за успехот на нивниот производ. Плановите за иднината вклучуваат проширување на производството и воведување на нови балкански специјалитети на британскиот пазар. Идејата за ајвар потекнала од неговото детство поминато со балкански вкусови и традиции. Иако живее во Велика Британија, љубовта кон автентичната храна останала силна. Кога сватил дека ајвар речиси и не постои на полиците на британските продавници, одлучил сам да ја пополни таа празнина. За подготовката користат само природни состојки, печени пиперки, модар патлиџан, масло и зачини без додадени конзерванси. Ајварот се подготвува рачно, со почитување на традиционалниот процес како што се прави на Балканот. Токму таа посветеност на автентичноста го прави производот посебен. Пазарот во Лондон реагира позитивно, а интересот расте и од страна на рестораните кои сакаат да понудат нешто поинако. Купувачите често го споредуваат вкусот со она што го пробале на одмор во регионот, што за Филип и неговите соработници е најголема потврда дека се на вистинскиот пат. Порака на Силјановска Давкова по повод 8 април.
Мицкоски, нема да има реконструкција на владата пред изборите. Алармантна загаденост, микропластика во реките. Кина против зголемувањето на царините од сад. Жените имаат поостар слух од мажите. Црногореци и македонци создадоа ајвар сензација во Лондон.